Со позитивна нула долгови, од некогаш најзадолжена помеѓу помалите македонски општини, денеска општина Карбинци ги одбележува 23 години самостојност и патронот Спасовден. Благодарење на владата на Република Северна Македонија, благодарење на министерствата, општина Карбинци сега е во моментот финансиски стабилна општина. Целта Карбинци да биде место за поубаво живеење, локалните власти го надополнуваат со реализација на бројни проекти од витален интерес на граѓаните. Имаме вкупно 18 проекти аплицирано за вкупна вредност од 327 милиони денари или некаде близу околу 5 милиона евра. Еден дел од овие проекти се реализирани, поголемиот дел се одобрени и чекаме соодветна апликација и нивно имплементирање. Поддршката од државните власти е неопходна за успешна реализација на планираните проекти за доброто на општината и граѓаните. Општина Карбинци има целосната поддршка и од Министерството и од владата и ги охрабруваме да продолжат понатаму во остварување на нивните проекти кои што се секако во интерес на сите граѓани на општина Карбинци. Денот на општината се одбележува со свечена седница на Општинскиот совет, на која се елаборира сѐ она што денеска ја прави една од најмалите, но и успешни општини во Македонија, каде заложбата да се сопре одливот на младите е императив за успешност на квалитетна општина. Случајно или не, денешниот Спасовден е заштитник на Карбинци.